Скоро 3000 представници од 118 земји се очекува да допатуваат во швајцарското одморалиште Давос на Светскиот економски форум, која слави 50 годишнината од своето постоење. Звезда на годинашниот форум ќе биде американскиот председател Доналд Трамп, кој е меѓу 53 шефови на држави и влади, што треба да присуствуваат, заедно со стотици деловни лидери и активисти на граѓанското општество, меѓу нив и Грета Тунберг. Собирот значително се смени откако беше основан како Европски форум за управување од Клаус Шваб во 1971 година. If I look back, I'm just amazed about how much change has happened in the world in the last 50 years and how we, to a certain extent, always succeeded to be pioneers in addressing the change and showing what the direction actually should be. Форумот годинава го смени својот фокус во последните години, од четвртата индустријска револуција, термин измислен од Шваб, за да ја прикаже како технологијата ги трансформира животите, кон околината и одговорното деловно работење. Од мала средба на бизнисмени кои сакаат да дознаат повеќе за техниките на менаџирање од Соединетите држави, таа стана врвен светски настан. Името на собирот беше сменето на Светски економски форум во 1987 година, бидејќи Шваб се обидуваше да ја прошири својата визија за да обезбеди платформа за решавање на меѓународните конфликти. Иако собирот продолжува да се бори со наводите дека е во потрага на богати, моќни и славни, тој го постигна својот најголем успех со тоа што овозможува разговори меѓу лидерите. Шефот на израелската дипломатија Шимон Перес преговараше преку ноќ во хотелска соба со палестинскиот лидер Јасер Арафат во 1994 година за да се постигне чекор напред во нивните мировни напори. И премиерите на Грција и на Турција се состанаа во 1988 година за да ги смират односите. Понекогаш разликите се премостуваат во рамките на самиот форум. Во 1992 година тогашниот јужноафрикански председател Фредерик де Клерк сподели платформа со лидерот на Африканскиот национален конгрес Нелсон Мандела.